Sina, los. Чистри сум, не, лето. Помина летото, ама така се чувствувам, а јас и бојба, затоа ја пуштихме песнава. На 16 степени во моментот во Скопје и такако не можеш поинако се чувствуваш освен убаво, бидејќи сонце грее и не е 7 степени како пред некој ден. Она што е добро е дека имаме новости во Скопје, а нормално Скопје живее со сање, само ми секогаш сме со новостите тука некаде, да не речам првите. Ефтината тарифа е обедена во сите домакинства, тоа го изјавија утре.